450 евра минималец синдикатот очекува од новата влада. За едните и другите меѓу себе да немаат проблеми, а децата на работниците да не бидат гладни. Ние ќе бидеме како синдикат цело време со новата влада, да видиме како во приватниот, така и во јавниот сектор да се зголемат платите, да некако ја облажиме оваа состојба која што е. Но сепак ќе видиме и понатаму колку и како ќе раснат цените, врз база на тоа така и ќе реагираме. Така да мислам дека во следниот период тоа ќе ни биде приоритет за да го зголемиме стандардот на работниците. Од синдикатот велат дека 450 евра во моментов е пристојна основа, а таа е идентична и во околните држави. Факти се дека вредноста на синдикалната минимална кошница за месец мај 2024 година изнесува 60.090 денари. Споредена со вредноста на синдикалната минимална кошница за месец април 2024 година, која изнесува 60.212 денари. Односно е намалена негде за 122 денари. Со изнаемен стан од 60 квадрати за месец април би изнесувало 75.465, значи 75.465 денари. Во моментов, минималната е 22.500 денари и таа според синдикатот не може да ги покрие основните трошоци. Мислам дека понатаму треба да се размислува и ние синдикатов веќе работиме на тоа да минималната плата биде минимум 450 евра, која би можеби малку би го ублажила овој момент на она што би требало да го издржи еден работник, за да го некако месецот истера до крај. Непосредно пред изборите од синдикатот повеќе пати порачаа дека очекуваат пристојна минимална плата или казна за тогашната власт, но и инвестиција во власта која што ќе дојде по изборите. Сега, пораката до ВМРО-ДПМНЕ е идентична: исполнување на условите или казна на следните избори.